Добар ден, почитувани гледачи, поздрав од студиото на К3 телевизија. Како што знаете, продолжуваме со серијалот емисии за градот Куманово, а денеска навистина имаме еден интересен гост, стар сограѓанин на градот Куманово, позната фамилија, Верољуб Додевски Биџо е претставник од фамилијата на Биџовци. Добар ден, добродојдете во нашата програма. Мислам дека ќе имате да ни кажете доста интересни работи за нашиот град. Како сте? Како се чувствувате, викам? Добро, одлично. Е, вака. На нашата маса овдека имаме вообичаено фотографии кои евоцираат за спомени од богатото минато на Куманово. Вие ни донесовте овдека доста интересни слики и мислам дека може да ги прокоментираме заедно со вас. Вие инаку сте човек кој цел живот сте во музиката, преку Панче Пешев, а инаку сте, вашиот работен век сте го провеле во Вартекс, некогашен во градот Куманово. Меѓутоа, она што е посебно интересно, еве да ни кажете на почетокот, од каде всушност потекнувате вие, од кој дел на градот и така натаму. Ми сме од Карапмал, каде гимназијата. Тој староседелци сме, стари су мои биле. Тој су правеле куќа, голема куќа имамо у Карапмал. Добро. Карапмала е била, Карапмала е прочуена била за све. По што е била препознатлива Карапмала? У играње, у играње највише. Тој највише што требало, играње. После сме ишле фудбал, играло се фудбал, там сме играле ми. И после, постепено ја иде у друштво, у Панче Пешев отиде. После прво пионер беше, па у друштво, после у Панче Пешев. Може да ни издвоите некоја, еве, позната личност од Карапмала што вие ја паметите? Некоја фамилија од Карапмала позната да ни кажете? Па, пуно има Карапмала. Карапмала е од позната Шоњо, Шоњо. Стојмановски. Шоњо, така. Шоњо. Деца знаеш, негови. Така. Миле, Боре, Драган, тие су биле негови деца. Тие Душан на Дупца. Татко Душан, Рајна била. Така. Оно, кажувајте, напред како поваѓа. Перовчичо што е улица. Они су биле после од тој Наце Нуне, Мица, Милан, Тинкиџија, Така. Рајна, тој су тие староседелци. Па после иде надоле, на Мирка, на Мирка, Банко што на Шемче, свекар, Страшко, Веса, Љупче, ту су све сестре биле, четири сестре су биле. Љупче. По што е била препознатлива Карапмала, еве, кажуваат, по играње на џамлии? Тоа сме играле џамлии највише. Џамлии, зингија, зингија, исто, на зад паре. Добро. Тоа, и препознатливиот, таканаречен џелик од тоа време. Да. Сте играле ли тоа? Џелик? Како не? Само на Прочко, од Прочко почиња. Кад е убаво време почиња и џелик на Прочко се игра. Так се збереме. Добро, како се живееше во тоа време? Ми сме живееле добро. Мој татко е правио мезалак. Ми сме живееле добро. Имале сме си за јадење, сме си имале, облечени сме биле добро. Мајка, татко, баба ми е жива била, баба ми Султана, а имала сам чичовци, двојца имам. Татко ми е Борис, Спирко и Перо. Колку генерално во Куманово брои целата фамилија од Биџовци? Многу, многу, колку члена броите вкупно? Многу. Па имамо, доста имамо, сак има од чичо браќа Света, каде бија Бранко, Рада, на Џино, Џино Стевчевски се играше фудбал, па жена му Рада, у Монопол да работала, тај ми е сестра од чичо родена. После овамо, чичо ми тај Перо, тај. Вие сте препознатливи во Куманово во минатото по правење на кумановски мезалак. Да, да. Еве, може да ни кажете вака, ако сте во можност, илустративно, да се направи кумановски мезалак, колку има ритуали, има ли многу работа? Многу. Многу вода, у воду се све. Вода, оно да се натре, оно да ги надвене, да ги биеме. Ми сме имале бунар, вода била чиста, убава, мама и тата ќе се стане, има, тој се чисти. Он, на пример, шкемиња се знае, струже се, тој се пари, па се струже, оно, а мезалак млад цревце, он ги, све ги обрне, свако цревце го обрне, свако цревце, и кој не може да го обрне, он го тури на лонот, тако, нареди ги и после ги збере, па ги мие по други пат, све. Многу е чист, мислам, татко ми не е, мислам, предоја како вие што слушате. Татко ми е, се договараа со овие, еснав луѓе. Тишлери, бербери, овие, Столари. Столари, све, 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 све со тој ми договара се, на пример, киде, куде мангара, куде мангара, у толку сат, они знаса, он увек знае тава, а он носија таву, голема тава, има, он носија шабуру и тури кравајче, тоа едно, и док ја вруќа го там, изнесе го од фурна и право на томе, за 15 минути он продаде. Велат дека во минатото кумановци многу јаделе мезалак. Дали е тоа точно? Да, да, да. Не, татко ми никад не вратија мезалак. Овие што су носиле, не, не, нека си каже искрено, нека каже. Сте го продавале ли вие некаде тој мезалак? Каде сте го нуделе ли во некои дуќани да го продавате? Има мој братанецот горе. Добро. Куде Жмару, одма. Јас сум у чичо роден на ѓене. Значи, тука сте го продавале? Да. Не, ми сме го продавале по неко, прво татко ми е у хотел Куманово, мезалак правија и е скару. Там е биде мајсторот. Добро. Хотел Куманово. Куде брадата. Ќе поразговараме пак малку за Карап Мала. Е, сега да почнеме да ги прикажуваме овие фотографии кои се доста интересни. Вие ќе ни помогнете овдека. Сам, тај слика поубава. Тие, тој су млади, ја понекога. Добро, еве да почнеме од оваа фотографија. Да. Кој е ова на слика? Кои се овие луѓе? Панче Пешев, хор. Добро. Отприлike може ли кажете која година е ова? Па не знам да ти кажам право која беше година. Но, кои се овие луѓе на фотографија, еве? Све ги знам, све. Ајде, кажете ни ги. Само не може, мора поблиску. Еве, доближите се. Јас сум, тој сум ја. Добро. Тој сум. Е, сак може по ред да ти ги кажам све. Морам да ги, маце да ги фатам мене. Не може да ги видам добро. А све ги виде, оно кој. Кој е бил претседател на друштвото? Претседател бил Чичо Гиго Цветковски. Добро. А потпретседник е Владе Липковски бија, секретар бија така, овој Драги Шетко. Не Драги, тој Шетко, оној друг Шетко, социјално работеше Драги. Он е бија секретар. Благајник бија Славко Петрушевски. Добро. Благајник бија. И она што е посебно интересно, еве, гледаме дека многу големо друштво било во тоа време. Друштво, друштво големо, големо е. Ја викам ти, све ќе ти ги кажам, све ги имиња знам на тие све. Добро. Часлав е бил диригент. 52 година е овај, да знаеш. 52 година. 52. Добро. Е, сега, каде е оваа фотографија? Таа фотографија, ми сме ишле по И у Пробиште сме ишле, Кратово, Паланка, тоа сме прошле тако, по пут како иде, тако се слика. А ова е во Свети Николе, лево? Свети Николе. Кои се овие луѓе на фотографија, знаете ли? Знам како не ги знам. Кажете, јави, кои се? Далеку ми на мене. Земете други наочари, ако не. Може би подобро ќе ги видите, ајде. Излузи ми очи нешто. Ја ги знам, блиско ми ги кажа. Знам како, не знам се. Значи, ова е Панче Пешев во Свети Николе? Панче Пешев, Панче Пешев. Добро. Повише со Панче Пешев сум ја. Ова е вашата сопруга? Да. Она е 41-ва година родена. Каде е ова сликано? Куманово. Во кој дел на градот е ова? У центар е била. Тоа време одамна е било. Добро, ова е, гледаме, има букет цвеќе, има некој повод. Да, да. Дали некој празник е било? Празник, празник. Добро. Каде е ова фотографија? Таа е пред Панче Пешев, тој. Кои се овие луѓе? Тој се, тој сум ја. Иначе се, ова е Кипра, Боро Кипра, ова е Владе Липковски, ова е Блашко, не може, не ги добро. Знам ќе се, ова е Смет, Војо Цветановски, Бурнас, кој беше Бурнас, тој Бурнас, ако не. Воја, Воја Кутурџија, бе. Славко Петрушевски. Добро. Ова е сликано пред друштвото Панче Пешев, да, пред друштво. Тоа е управа. Не, тоа не може да ги... Тоа е... Ова е 53-та година, 54-та. Да. Ја војник беше така. Ево, нека видат луѓето, ова е интересна фотографија. Не може да биде. Куманово е било град на музиката од секогаш. Да, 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 да. Има добри музичари. Јас сум, ја не знам на колку сум серенади правеа. Моја слика, моја која сум играја. Свакоја правеа свадба, свак ме викаја, мислам, што су ме викале, све моја касета мора да играм ја таму. Морам. Една иде, утро меѓу сум била на свадба таму, и вика, Чичо Вере, кад си бие, кое време било, ти кад си бие, па си исти, вика, знам така сум мислел. А имаше едно дајре, чукаше. Имало многу серенади во минатото во Куманово. Ја сам колку сум правеа доста. Како беше еден момент да се оди на серенада да ни го пишете? По што беше препознатливо? Е, види вамо, тек ми идемо, први пат сме ишле у Соколано, на игранко. Прво матине, чим е матине, Столе Гудул. Столе, како Столе Гудулац. Да, знаеш. Добро. Столе, Џарто. Џарто, Џарто. Џарто архитекто. Нарбон. Добро. Он свиреше. Дако с гитаро. Дако. Знаеш га Дако? Гитаро. А ја Митка лице, или бубни. А се Соколано е бил, да. Прво, и кога ќе седнам, и кога ќе почнам да играм, Славка, тој скочи од бифе да види куде играм со жена ми. Јас сум играл многу, танцмајстор сум бил. Не тие мои музика. Добро, чекај, може да ни кажете кои биле танцмајстори во тоа време? Еве, споменуваат дека добар танцмајстор бил Мирољуб Плалевски Нини. Потоа... Е, ти кажи ми, за мене. Е, вие сте биле танцмајстор. Да, кажа кој играе. Колку награди имате освоено? Јас сум свугде играе, не, јас играе сум се за мене. Никад не сум се џапаја, а играе сум убаво. Не сум ни ти кажа кој ме, да не ти кажа како сум играе. Еве, кој танц најмногу си играл во тоа време, да ни кажете? Кои танцови? Валцар, румба, танго, тие. Па има таму се пишува дека препознати валцер во тоа време било валцер Јесено лисче. Да. Јас сум свиреја како на Ринаца со уста. валца, јас сум го свирел. Да ти кажам, кога слушаеме. Како, кога сум отишол у Ниш, свиру и скачам од бину, ова кој свиру, и вика, чуди се они, са што свиру, они мисли, некој литература, некој музика, некој предмет, не. Со уста сум свиреа. Во кои делови на градот сте ишле на серенади, може да ни кажете? Па свугде сум ја ишол. Свугде, али никад идеме на серенади, прво ќе ти кажам за овам. Кад сум биле на, куде, на стара црква, куде е позади Егејци, што сум? Добро. Туја. И мене ми вика една пријателка, вика ми на мене, молим те, Вера, ќе идеме да му правиме серенада, другара моја, да му правиме серенада. 3 сат сабајле. И како идеме, отидеме там, ја почнав да поим, захвалуе се, светла. Цела мала. Цела мала, сви захвалуе. И ја поваѓам ми, куде од црква надолу, Паскал куде, Паскал, што, поеше октет. И Паскал стои на зато вакој, стои и вика, чека, вика, кој пое овој? Вика, Вера. Како Вера? Вера пое. Ја знам, Вера играла. Немогуќе Вера. Вера пое што? Вера пое. Ја колку сум слатко изје, колку мед сум изје, тој, ја не сум пушија, не сум пија. Ни вино, ни ракија. Дали не сте алкохол воопшто конзумирале? Не, не сум пија ја. Ја и ден денес не пијам. Ниту една чашка ракија, ништо? Не, една чашка ракија, тоа е, тоа е, тоа. Али да сум се напија, не. Нека каже кој се напија. Нека ме виде, кој ме виде пијано, нека каже. Добро. Може да прокоментираме оваа слика. Каде е ова? Тоа е пред Руштво, тоа е пред Руштво. Но пред Палас. Пред Палас тоа е. Еве, гледаме овдека со тапан има еден. Да. Тој со тапан. Па имале сме сурладжија ми, мужи. И да Ќамил те и Доне, двојца со биле. А сурло е чукаја бубња, тупан. Али не е мало боле да чука од еден тупан. Меѓутоа, во тоа време Куманово имало и позната градска музика. Градска музика. Мои су ми браќа биле Златан. Томе Златан. Добро. Златан. Тоа су ми браќа од ујка родени. Моја мајка и татко, брат и сестра родени. Толку сме биле род. Али музиканти су биле. Добри музиканти. Еве, може да ни кажете, да паметите некоја личност вие од таа стара градска музика на Куманово, да ни споменете некоја личност, ако се сеќавате на такви луѓе. Еве, зборува дека Денко Думановски, Гањо, Методија Теодосиевски. Да, да, па и вака ту, ја, важно, има Тоде Кец. Така, Тоде Кец. Тоде Кец е бија одамна у тој музика. Ѓоко, знам, знаеш за Ѓоко, диригент е бија. Други туј су биле, како да ги кажам, други. Чекај. Знам ги јас све, ама Има еден Крсто Божиновиќ, да. Сторипакос, тој, така го викаат. Бели пата. Како? Сторипакос, Крсто Божиновиќ, Сторипакос. А, Божиновски, добро. Ево фотографија да видим, да не прокоментирате, каде ова? 56-та година. Тоа е, тоа е, идеме на турнеју и те, пред воз да појде, тоа е 54-та година, тоа е. 52-та или 54-та. Кои се овие луѓе на слика? Дали знаете некого? Тоа е жена ми. Лиле. Добро. А овие други? Знам ја и тие други, ама не може да ги видам добро. Не може да ги видам. Одиме понатаму. Ова е во Кратово. Да, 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 Кратово. Те сме горе каде стои, како зајац. Добро. Други там тие што сме биле друштво. Еве убава фотографија. Ова дали е Охридско езеро или некаде на море? Охрид, да, Охрид. По кој повод е ова? Идемо ми на Балкански фестивал. Тој сме играле ми на Балкански фестивал. Тој свако година сме, Асо Алексов дојде и мене вика, ти ќе дигнеш заставу да почне. И така си заставу. Ацо, вика, ти ќе дигнеш на мене. Мене сум ценија. Ја, и тоа едно ќе ти кажам, доживе мене. Живко Фирсов и Атанас Коларов. Он е во Америка, Чикаго е хореограф. Тој е прочуен е. Кога ќе дојдеше Живко Фирсов и чека ме мене од работа да идам да играм, да ме види. Добро. Опашката, кога ќе дојде опашка. Седам, да се вртува, јас сум се вртеја три пати и до тога до мене сум се вртеја. Никој не е напријател. Ова фотографија која е? Тоа е баба Митана. Она, тоа е, теко таму. Ова е твоето потесно семејство? Да. Тие се таму, с ним работале, така се, другачки. Добро. Ова е предучилиште? Да, Крст, мислам, тоа. Ова се претставници на Панче Пешев, така? Да. Јас сум хореограф бија на браќа Миладиновци. Деца ги према ги ним. Инаку да кажеме дека и вашата сопруга е Да, да. членка била на Панче Пешев, така? Со мене се е било. Она е с мене. Ова е фотографија од Романија. Да. Не, нема ја. Добро. Тоа во Врање. Во Врање сме пред хотел. Кои се овие луѓе тука? Тој сум ја, и тој со мене со собира. Хористи. Се ги знам, ама како да ги кажам. Не може да ги кажам. Знам ги све. Ова е, веројатно, некоја прослава во Врањска бања. Да, да, идеме, исто сме Каранфил девојче. Така беше Лила на Шојче мајка. Она Каранфил девојче. Она, Лила, била многу убава. Така. У Врањску бању. И што паметите вие од Врањска бања? Еве, сте оделе и на Нова година, веројатно на дочек. Ние сме биле на Нову годину у Кичер, Кичер. А, хотел Кичер во Врањска бања. Кичер во Врањска бања. Тоа сме биле, отидеме ми да тражиме ја чеде од ДОС, Љубе Шумка, тоа сме биле друштво едно, и отидеме да тражиме собу и да идеме да чекаме Нову година. И отидеме ми тражиме Момчило Јовановиќ, кој е тој, и отидеме, а брат ми Цане кажува дека да се јавува на тога, он е шеф на тој салон. Добро. И ја иду кој да тражи ка момента кој е тој, он јавја се и вика, молите вас, тако, тако, да чекаме Нову годину, сакаме овде. Он вика, може, свака во задоволство ќе ве примиме, али немаме, све издадени карти се. Се продадени. Ја му викам, знаеш што сум рекол, два реца. Ти знаеш ли да, а брат ми Цане, ја исти сме. Ништо не може да размениш, никој. Добро. Ја му викам, јас сум брат на Цаната Сајџи. Има место. Значи го смени мислењето? Одма, и ја поваѓам, има ли соба да се свлачи жена, лилија, да се споменка тие, да се пресовлачи. Он вика, немам ми овдека, куде Докита у вилу, ти идеш исто у Врањско бања. И ја куде Докита там иду, право куде njega иду. И викам, извините, викам, тако, тако, една соба, ако можете, ми сме у хотел Кичер, да, за Нову годину, дочек, има, немаме, се сум издал, каже. Слушајте да ви кажам. Јас сум брат на Цаната Бичу Сајџи. Има. Добро. Има соба. Она што е посебно интересно е да ни кажете вие од врањска музика што паметите. Има Коштана. Све. Све сум играе. А, Доцо, Каракоцо. Да. Кои други песми? Еве да ни кажете. Пуно има песми, колку сакаш там. Која е била најслушана во тоа време? Димитрие. Димитрие. Ми допие, тој е највише она. Највише. И она овие чорбаџиите доцка сме појале, исто појале, јас сум и там појале. У чорбаџиите печалбари, јас сум и тој учествуваа, кога се играм. И исто она што е посебно интересно, она јагње, препознатливо оро. Да. Но да се фати јагњето, како беше тоа оро, не се сеќавам точно. Од врањска музика. Како Имаше еден таков специфичен назив, сега не се сеќавам. Која е ова фотографија? Тоа сме у друштво снимах. Каде е ова сликано? У пензионот, добро. Ја мислам, тоа сме, не може да слабо ги види. Требаше појаки да може да се. Ова фотографија каде? Тоа исто у Охрид, мислам. У Охрид, ако не Во Охрид. У Охрид изгледа да беше. Тоа е Лилиов парк. Ова да не е во Кумановец? Не знам, у парк, ја кога сум го земаја, она ми го не, тој слика. Добро. Ова е доста стара фотографија. Да, да. Одамна е. Тоа сум ја и Томе Занко и Душко еден. Каде е ова сликано? У парк. Долниот парк. Долниот парк. Ангел е беа така чувар. Ајде, така цвеќе имало. Како е лепота било, лепота. А никој Многу било посетуван паркот. Е, колку. Плажа е било блиско. Така. Плажа, ми сме увек у парк. Ја колку со девојка сум ишел тоа време. Значи, сте имале многу љубовни врски во тоа време во паркот. Парк е парк, ми е лепота. Знаеш колку е било чисто. Чувале се го. Ова Е, тоа е, се враќаме ми од турне у Београд. И седиме на куфе, тој. Како седиме на вручо, знаеш колку е вручо. И викам на мене, викам, деца, а викам, да играме, они многу било вручо, мрзи ги, нема, ја викам, кај чукне тупан, ќе играм одма. Како ќе играм? Ја ќе играм, викам, секако не, ќе играм. Да стане. Мрзи ги што ќе играле, а ми дојдеме од играње да дојдеш. Ми сме така кажувате, ишле Панче вршат, била црква, све прошле. Добро. Турнеја таква беше. Да направите пауза додека чекате. Да. Овдека пишува Рајко Војо. Да. Тој е по управа. Тој на Панче беше. Тој све они, све ги знам. Која е таа управа, кажете ми? Како, кои се тие луѓе? Све сме управа биле. Да ни споменете некои луѓе, да кажете по име? Све, кога сака. Тој е Боро, да ми ги, може го хода. Ај. Тој сум ја. Чеда тај. Нема. Занко, Ангел, не може, Урош, Војо Цветановски, овој Смет. Не може да ги видам тоа. Овој е Драги, на вампира, Перо, брат роден, овој е Влајко, кондурџија на Ратису татко. Ја ги знам све, ама не може да ги Мултиетнички е било се. Имало и други националности во друштвото. Да, да, тој Исмет е било. Добро. Исмет Весели, Таљат, Таљат Весели. Таљат гимнастичарот. Таљат играе све со мене толку години. Значи, покрај добар гимнастичар бил добар музичар. Како не? Играе, играе. Он с мене играе. Ја, он мене држаа и Џанко. Тајат ме држаа, ја сум се вртеа. Три пати до njega се фата. Три пати се вртам и се фата до njega. Како стигнеш, вика, тако стигне. Каков човек беше Тајат Весели? Велат, добар, врвен гимнастичар бил. Многу сум живеа. Када умре, само мене ме држи. Никога не тори, никога. Ако Панче беше в мир, тој мирче за кого нема везе, тој нема везе никога. Само мене ме тери. И кога умре, мене ме тери. Нека ти каже, дали те син му е жив, не ти каже. Тоа мене су ме многу пошувале. Не е важно, не се набираа кој што е. Ми сме исти биле сви. Сте биле добри другари. Другари, тоа е неразделни. Тоа е неверојатно. Како Таљата. Исто, и смета исто. Одиме понатаму. Ова е некоја весела дружина. Каде е ова сликано? Кажам ту, Пожаревац. Во Србија? Да, во Србија. Тоа е на турнир смо биле там. Е, убава атмосфера. Тоа е пиење, јадење, колку сакаш. Секаде сте биле добро пречекувани. Свугде, свугде. И по села што смо биле, ја збору, водила ме мене у Гајдобро. Гајдобро е тоа едно село там, у Банатле, далеко е там. И како идемо, таа една, да играм јас за игра за Сарано Горичо учествува, така. Така. Стошиќ води не. Е, сега, овие, мора да ни ги кажете, овие се твоите другари. Да, све другари. Кои се овие? Ајде, јас сум тој прв. Овој е у Прокопчински, на Добро. Врта. Е, сега гледај кој се. Овој е Џамбаз Живко. Овој е Јоце, адвокат што беше. Памтиш? Добро. Овој е Јове Парашка, овој е Сипац, овој е Слободан на Ангела. Он е у Сараево официр бија. Е, сега овој, не може да се сетам за овога кој беше. Не може да Има ли некој жив од овие? Живи ниеден нема. Се, само јас сум жив. Еве сум ја. Тоа сум ја. Добро. Еве убава фотографија. Да. Да се потсетат на вашето друштво. Каде сте излегувале најповеќе? Каде сте оделе во Куманово кога сте оделе на прошетки низ градот? Ми. На корзо сте оделе? Ја на корзо, све на корзо. Ми сме шетале. Добро. Така корзо било. Добро, куде сум фатале? На игранку сум, добро, јас сум, викам ти, ја, не да се фала, јас сум играја. Макар ја доваѓам од војско. Каде сте оделе по девојки? Тука само на корзо? Тој. Девојки, тој. И на серенади? Серенада, серенада. Серенада убаво се направиле. Добро. И ова е интересна фотографија. Е, тоа е на Студена вода. Тоа е на Студена вода. Тоа излет. Тоа се Била многу посетена Студена вода. Како не, убавиње там било. Тега дедо ми стана там, баба ми тај тана, тој, она. Добро. Они се тој, шекерџија тие. Тај војко. Се, тие ги се знам ја. Еве. Овдека гледаме две армоники. Еве сега да ни кажете, во тоа време имало познати армоникаши од Да. Кого може да издвоиме од мајстори на армоника во Куманово во тоа време? Там, так су биле Бошко и Живко. Тој су на таната, татко ги свиреја трубу, а они су биле хармонику свиреја. Они су се Имаше еден подоцна Каро армоникаш. Каро. Каро, Спирко Каро. Со Спирка, јас се често питам, зашто сме се среле, јас сум го по јаето песма, он ме прати увек. Тој Кои се овие луѓе на фотографија, може да ни кажете? Знам се тука. Кои се? Тоа е дето ми дане, тоа е Владанка Шекерџика, Војко, Војчо, ова е исто Нико Слаткар, ова е на, како викаше, светилник што работи, како му имеше? Ѓоко, на Ѓоко татко е ова. Они се Шекерџија биле, тој Доне, Владанка Шекерџија, Ганчо, овој Ганчо Шекерџија. На njega син, Благојче, кад е дошол да игра кошарку, јас сум со njega живеа многу. Кад Чека, збориме за Гарчо кошаркарот. Благоја Гарчевски. Како? Гарчо. Како? Како не? Врвен кошаркар, генерација на Шкуртео. Абе, знам све, све ги знам. Чеде, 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 брат на, видете, на Ластовица. Така е. Тој се, Чеде, овај, Свето Поповски се судија, се беше. Така. Јас сум ги чуваа нега. Татко му е тоа, татко му е таму, ме зрелку, татко му, они со кафана имале. Па велат дека Свето бил многу добар лекар, невропсихијатар. Добар е овој кој дечко бија. Да, и судија подоцна стана. Судија, судија беше. Во прва југословенска лига тогаш судел. Ја, увек кога доаѓа сме по таа се, увек. Еве да ја вратиме фотографија уште еднаш. Кои се овие двајца луѓе на армоника тука? Кои се овие армоникаши овдека? Еве овдека. На армоника, кои се? Дајте само да га видам кој. Спирко и овој Бранко, нема, нема тие. Јоско се крие, тој е. Добро. Ова е 59-та година, еве сега пишува, за успомену и други сеќавања на Благовец. Да, Шекерџија, да. Да. 7.4.58 година. Да. Каде е ова точно сликано? Во бања? Во црква. Во црква. Во црква. Добро. Кој е овој господин на тапан? Тие цигани тие. Како ти кажа? Не знам, не му знам името. Еве, убава атмосфера, весело. Весело, па повесело здраве. Оро се води напред. Се. Се како што треба. Исто ово. Да, исто така стојано. Да. Мислам и на Вручево доишле и таму, али на Стојаново повише. Е, сега би сакал ова фотографија да прокоментираме. Тоа е друго. Управа на Панче Пешев. Тој, виж, тој сум ја. Тој е Славко Петрушевски, Беле, Бошко, Страшко, Треан, Рајчо, Стео, Крацун, Чичо Владе, Боро Кипра, Маки, овој, Маки, ле, Маки, Маки. Добро. Не може да, Јордан Јосифовски, и овој кој беше? А овој со мустакиве? Кој? Мустаки не имала. Никој не е. А, Иле Фишек. Фишек. Добро. На армонику свиреше он. Иле Фишек. Тој е Миле, Миле со сприм свиреше, берберин. Значи, ова е управата на Панче Пешев. На Панче Пешев. Добро. Ова е многу интересно. Еве да, Тешко крстарско. Да ни покаже, да покажеме на гледачите едно прекрасно оро. Тој сум ја. Кец ја играм, се сум кец играм. За сви години што сум играл, се сум на кец играе. Вие сте како водач на колото? Не, кец. Кец, добро. Тој води коло друг. Овие Стео ли беше, Стео или Џардо, тие Бедирбек, Стео. Не може. Добро, таа позната фамилија. Е, сега мора малку да прокоментираме, бидејќи, еве, јас прв пат во животот видувам ваква убава фотографија од градскиот стадион во Куманово, кога Куманово играше во втората лига на Југославија. Сега ќе ти кажам за него. Прекрасна фотографија, полни трибини, а Куманово има поддршка од оваа маса навивачи. Авион, Чипе вози со авион, а ја иду на собор, враќам се назад, да стигнем на утакмица да стигнем. Тоа е било зараза, знаеш каква? Многу добро Куманово играла. Колку имаше публика, на секој натпревар полно? Имаше, имаше многу. Е, видиш колку е. Еве, вие сте долу во долниот ред, како верен навивач. Јас, навивам. Брат ми е обавезно, брат ми е туј негде. Не може да го видам сега. А, имало многу верни навивачи од тоа време. Може да споменете некој, еве, Митре, некој? Е, и брат ми, те брат ми исто. Митре Гуска и мој брат Што навивале они, не. Многу темпераментно навивале, 27 години, та брат ми е, со чие. Довикувале кон судиите, темпераментни навивачи. Те, брат ми. Али Митра највише. Он е Партизан озбија. А иначе брат ми. Еве, може да ни кажете, од тоа време на Куманово, според ваша проценка, кој е бил најдобар фудбалер? Некои велат дека Ванчо Ивановски, Старејко, некои велат. Добар. Кого вие паметите најповеќе? Слушајте, ти кажам, тоа, они су играле многу играчи, што има многу. И Џино играја добро. Џино Стевчевски. Така. Добар играч беа. Иначе. А тренер бил Петаковиќ? Кој? Петаковиќ, да, Петаковиќ. Илија Петаковиќ. И каков впечаток на вас остави Петаковиќ? Како? Каков впечаток ви остави како тренер? Одлично. Он кога мене у дуќан доваѓа, у Вартак се доваѓа сваки пат. Јас сум живеа с него, Петаковиќ. Па него после го избрка, бидејќи немал добри резултати. Тако би, да. Што не е точно според вас? Иначе добар е беа. Добро. Еве, вие паметите и други спортски моменти од Куманово, веројатно сте ишле на бокс натпревари. Обавезно. У биоскоп. Обавезно си. Војко каде боксирае. Така. Миливој Ивановиќ Војко. Да. Он каде И оној прочуен меч со, дали со Келава или со, не знам, со кого? Не, не, со овога, ај кажи га. Не, ти кажи со кого. И не Јаковлевиќ, него. Не, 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 не. Е, ја да забравам, баш ме чуди. Каков боксер беше Војко? Војко добар, добар, добар. И Јашар, и Јашар боксуеше исто, циганче, исто боксер е бил, тај еден шиптарче малку со око, како му имаше, забрави ми име. И он е добар боксер бил. Далип ли, Далип, тој е добар боксер бил. Далип. Имало Куманово и добри тренери во бокс во тоа време. Како не? Гледајте на свише, овие Слободан и браќа двојца су биле боксери. Слободан и Тадија Качар? Да, Качари. Добро, тоа од поранешна Југославија. Да. Тие биле врвни боксери. Добро, су. Ево ова фотографија. Ова е у Липково, ја, у Липково. Да вамо приредба и идемо таму. Тоа е Арсен, Арсен. Столе свири, ја играе. После се облачамо ми. У седум ноќи сум играја. Јас во седум ноќи? Све сум играја. Јас сум и поја и играја сум све цело време. Добро, што е потребно е според вас, некој да стане играорец, некои велат талент, некои велат работа. Што е според вас клучно? Јас сум рекол, јас сум сакаја да бидам, зашто мој чичо е тај на Ратко, татко, Спирко е бе среден. Така. Он играе многу убаво, а ја како дете сум го гледаја како играе. Ја викам, кога ќе бидам, кога ќе попораснам, ја ќе играм како него. Стварно се играе. Играе се, добро сум. Нека каже, пита ти кога сакаш за мене. Ако Вие сте цел живот во музиката. Прочитај, ќе видиш, у новине што пишува. Така, еве, овде имаме списание. Ќе видиш ти. Велјов Додески Биџо. Еве ова. Извини, ја служим многу ово. Пишува оно унутра све. Многу убави. Еве ова фотографија, веројатно со вашата сопруга. Да. Има унутра слики, мислам. Еве, овдека велите, ќе играм додека нозете ме држат. До колку години вие игравте? Ја играев сум до, да ти кажам право, па и мало е, овако е. 78, па до 80 години игра. Јас сум се играа. Еве, сте почнале 48-ма година. Да. Има ли некое коло да не знаете вие да го одиграте? Не, не, не е. Сите кола ги знаете да ги Да, сам играе, и што не е, а па така сам играе, поготово се. Да. Непознатливи сте биле. Знаеме, по играње мене, увек сум не валя, чукале со руке на мене. Еве, уште една убава фотографија. Да. Каде е ова? Тоа у Хрватско, кад сме биле. Како се викаше тоа место? Матија Губец ли беше тоа, он, кој беше? Не можам. Во Сисак да не е? А? Во Сисак? Да. Тука, викам ти, на многу места сум слика. Сликан сум на многу места, ја. Вие имате многу патувано низ цела Југославија. Све, нема куде не сум. Ми сме 20 држави, прошли сме, онако. Колку, 20 држави? 20. Европа цело сум го прошел. Кажи куде, свуде сум чекаено, од Атина па до крај, до Барселона. Све Нова година сум чекаја. Добро, одиме понатаму. Тоа сум у Београд, некаде. Добро. И сме на Тито роѓендан две години. Играле сме на стадион Југословенска армија. И тој Браво. Има, кад заврна еден пат, и кад задеа ни шушкавци, жути шушкавци, да облечеме врз ноше, да се помостиме. Го паметите ли вие Јосип Броз Тито? Да. Еве, гледаме дека овдека и по постари години сте биле многу активен. Да. Еве, носи. Сега, ова мене ме интересира тебе. Е, тој сум ја. До крај сум ги, деца, тој дојде, само да ти кажам, дојде на Трајка, Мудрака син, најпосле, кој дојде у салу, ова е у Соколано. А тај е мој внук. Тега, Иво, Иво. Добро. Иво, ја сум ги водија деца. И у Дојран, десетина, седеле, јас сум ја главни таму. И Да ја покажеме фотографија. Само Значи сте учеле и генерации. Да, таа е последна. Сега ќе ти кажам за ним. Добро. Имам јас што да зборам за ним. Ајде, кажете. Ја, тој е мој внук, у среде. Добро. Јас, тој, Дуле професор и Иво, и он дојде и на мене ми вика: „Дедо, жив ти мене да кажеш на професора да се качи на јуже, да га фати јуже, да се качи.“ Ја викам: „Ај, бо.“ Ја му викам на Дулета: „Дуле, да га фатиме ја и ти да га качиме, само да се фати“, вика. „Да виж како ќе се качи за час.“ Ја и Дуле качиме, он догоре, не сум ка веруваја, да. Турничко дете, да. А, тај даска една, даска што имало. За него не е било проблем, даска. Сак знаеш во што е? Он е спасител у На градскиот базен. У базен. Добро. О, тој е. Он е јак, ми е и так. И друг, два. А јас сум возија, сега ќе ти кажам за тој. Ја у Тетово на такмичење. Ја полунас имам. Напуним 10 деца, полунас, и Иво, и сви, отидеме там, прво место сум земале. Браво. Да знаеш, и Соколано, да, а да не зборим Соколано колку сум ја игранка. Многу награди имате освоено, да. Еве овие 80 години јубилеј, Културно-уметничко друштво Панче Пешев. И тие. Ова е доказ за вашата долгогодишна работа. Еве. Имате многу признанија освоено. Да. Знае он кој. Е, сега, она што е посебно драго на секое семејство, вие неодамна прославивте 60 години успешен брак. Да. Еве, ќе ја прикажеме оваа фотографија, вашите најблиски внуци, паравнуци. Да, да. Имаме голему слика дома. Е. Е, сакам дека ова е, ова сум Лили и ја. Ова е унука ми, ова е што има, она има три деца сака. Добро. Има близначе, мушко и женско, па има женско са. Тега едно близначе и друго близначе. Ова е Вукан. Ова Ангелија, ова ги баба на њима, на њима керка е она, а ова е момче на онге татко, Никола. Тој е Мартин, тој е Душан, тој е унука, овај, ајде, Јована, тој е син ми, тој е Ива, тој е сначка ми, тој е зет ми, тој е сак нови су, овие, еве га, тај Никола, тој е Никола, а сак е невеста негова тој. Сак ќе се жени. Он е верен. А ова е Мелита, сначка ми. И тоа, тие се. Друго, ова е сначка, ова е на Душана жена. Милица, она е пет јазика знае. Преводи. У Београд се они. Тие се у Београд. Еве сега, вие сте, рековте, 60 години во брак. Да. Што е рецепт за долг и среќен брак? Да трпиш. Како да трпиш? Да трпиш, да не се караш. Да не се фаќаш. Како да не се караш во денешно време? Да попушташ, мора да попуштиш. Значи, еден мора да попушти. Јас сум 7 години постар од Лиле. Добро. Јас сум 34, 41. У 16 години сум го земаја. И увек, и пуно су ме питале како, али се сме заедно. Никад еден без другого не идеме. Нигде не сум, нигде. И сум играа со мене заедно, и она игра. Она и на кец играла све. У пензионот отидемо и она не ме пушта мене само кога игра. И она игра со мене. Е, сак, ќе ти кажа, најпосле, не, може да зборувам. Да, повелете. У Софија отидемо најпосле. Од пензиона и ја викам, ја водам коло, а она на кец игра. Играше она, так, не го болат се толку ноги. Ја изигра коло и викам на музикот, на Ацета, и тај Вучко еден на гитарата. Викам, свирите една песна да испои. Они викам, че бе? Они, ја игра, води коло, ја не се поја, ја не ќе, зинат, тоа е инат. И ја викам, ај, да испоја една песна. Која песна? Не ги луди маре години. Ја почињам да појам, свак мој ред, строфу, кој, цела публика е станала, све чука во руке. И изиграмо ми што изиграмо, ја искачам Виолета Девор, си ливаме она, овај, новинарка Злата Џимерска, она интервју, ја сум треба интервју там да дам. Он знае кој е, кој сум ја. Прво ме слика, ја што сум слика, куде чукам бас, куде чукам дајре, куде појм. Имала слика, никаде касета нема тие. Нема везе тоа. И сакам да ти кажам, увек сам, и кога се скинал доле, дојдеат овие Спиро Кобеса, сви ми честитаат. Како вика ти? И една бугарка доаѓа, вика, как ти така хубаво играеш? Многу години сум бил игралец. Вика, ама вика, ти играеш хубаво и гласот е хубаво, држите глас, вика. Как ти така хубаво пееш? Вика, многу години сум пеел, јас сум. Добро, господине Додевски, ви благодарам. Еве, 50 минути разговараме, мислам дека кажавме доста интересни работи. Јас се извинявам што не требаше да научам другите се. Сега би сакал да ве прашам дали може да испеете една песма на крајот. Или гласот не ви е добар? Ја ќе испеам ако може, ако може, добро, ама не верувам. Ајде една песма по ваш избор. Ја поеше. Вака си седите и си пеете слободно, ајде. Заедно, заедно ја поеше. Ајде. Ама сега да ви додам, како може. Не мора таа, било која. Или Јована Јованке, еве. Не, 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 ја ќе се споја. Добро. Или, јас се често питам, зашто сонце се рени, чему боль патње, чему сузе круже, нико не ќе сазна, ко те волим, па ни ове малене, две крваве руже. Ви благодарам. Се гледаме во некоја друга прилика. Не, не, и други каде, јас сум Мора, со времето сме ограничени. Циганко, во друга прилика ќе поканиме пак. На скитнина, кој што го за тебе аз продадов всичко и пропи и тази касен час. На тебе мислева. Нема тој, куде мене. Добро, ви благодарам уште еднаш. Еве, толку за денеска, почитувани гледачи, се гледаме во некоја друга прилика со нови интересни гости во утринска програма Нов ден.